се перцептивни во спријемањето во просторната димензија, јасно е дека просторната и вредностната димензија се многу значени за поимањето и одредувањето на антонимните оси. Ќе дадеме по неколку примери од циклот видите горе посочени димензии. Во просторната димензија можеме да ги наведеме следните оси. Предлошко прилошки, зад, тука или до, како репер и пред, под, тука, над, назад, по место напред, доле, тука, горе, лево, тука, и овде, десно, надвор, на, врз, натре, близко, тука, далеко, овде, онде, таму. Именско глаголски, напредување, застој, назадување, напредува, назадува, вади, става, влегува, излегува. Во временската димензија можеме да ги наведеме следните оски. Предлошко, прилошки, преде, сега, после, вчера, денес, утре, лани, годинава, година, рано, навреме, доцна. Именско глаголски. Почеток, одбивање, средина, крај. Минато, сегашност, иднина, детство, зрелост, старост, подмладува, старува. Почнува, прекинува, престанува, запира, застанува, продолжува и завршува. Антонимни, се раѓа, живе, умира, поранува, стигнува навреме, задоцнува. Во вредностната димензија можеме да ги наведеме оските, предлошко прилошки, под очекувањата, над очекувањата, под чинен, пред поставен, над фрла, под фрла, според законите, вон од законите, многу, малку, но, многу, мнозинство, малку, малцинство, добро, лошо, ефтино, скапо. Именско глаголски, добро,